Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Ние проверивме во обвинителството, проверивме во полицијата, пуштивме и барања за слободен пристап до информации од јавен карактер и неформална комуникација имавме со, да речеме, обвинителството и полицијата. Таму нема таков регистар да проверат по пријавител дали некој пријавил поротник или не. Едноставно тоа не може да го обезбедат како податок, што не значи дека не постои. Дали имало некаква пријава за влијание врз поротник и така натаму. Меѓутоа, има индикативни примери. Мене суди од кривичниот суд ми веле, мене ми купија двајца поротници. Велам како? Вика на сред судење, рекоа ни од утре понатаму не доаѓаме без никаква причина. Мене стана јасно дека тоа, затоа тоа не може туку така да лежи нивната слободна волја, туку може би има некакви позадински интереси. Процесот бил спасен со тоа што веднаш влегле резервните поротници, односно дополнителните поротници, така што судењето во таа смисла не почнало од почеток. Ова прашање не е истражено, велам, во новинарска смисла, особено затоа што велам и обвинителството и полицијата може би имаат некакви пријави, меѓутоа тие не се евидентирани. Оно што јас го знам е дека за најмалку еден поротник имало пријава во полицијата, од кривичниот суд во полицијата. Кога полицајците го викнале на разговор, тој им ја рекол нивната вистина дека трпел одредени влијанија. Тие го премислиле, односно не го премислиле, туку му овозможили некаква заштита. Кога се вратил повторно назад во судот, тој продолжил и понатаму да се суди во истиот судечки совет без никаква дилема. А првичната причина била: јас сум болен, имам здравствени проблеми, сакам да се повлечам. Отишол во полицијата, по враќање од полицијата, тој продолжил понатаму да суди. Ме разбирате? Да, добре. Тука е, како да речам, таа бариера, односно пречник, кој што не може докрај да отиде во длабочини да утврди што на вистина е заднинскиот интерес, поради кој што поротникот решил да се откаже од функцијата. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.